Денеска почитувани до основното јавно обвинителство, предадовме документи доставени од укажувач кои што посочуваат дека и покрај скапите договори не била доставувана навремено терапијата за болните кои што се третирале на клиниката, никој не ги предупредил оние кои што треба да ја испорачат и никој за тоа не одговарал, односно за работата на омилената фармацевска куќа на власта. Второ, доставивме докази дека се создавале можеби фиктивни вишоци на лекови и терапии, тие биле нарачувани, а пациентите сепак не ги добивале. Трето, докази дека никој не водел евиденција каде и како завршувал вишокот од секоја отворена вијала, пакување, со што постојат сомнежи дека вишокот завршувал надвор од болницата. И четврто, дополнително, терапијата била давана на пациенти во торбички за да се искористат во приватни установи, а била наплаќана услуга како да била аплицирана во универзитетската клиника.